се работи за околу 2000 земјоделци кои што ќе бидат офатени и за површина која што е под скрининка е негде околу 16.500 хектари кои што практично ќе треба да се детектираат сите овие отворени вакви парцели. Заробено имам јас 8 хектари површина во кои ги користам во мислам во парцелите за времена замена. Добивавме еден извесен период субвенции, ги пријавувавме, сетна од платежна не избришаја. Проектот е многу добар, така да се продолжи и да се заврши до крај ќе биде голем придонес за земјоделците.